Bardare Pirin Kajtije, Bela Rada, Klikni Stani i ušte mnogo, mnogo drugi pesni ima odpejano mojot večerašen gostin poznatiot Goce Kasapovski. Тој е долго време на музичката сцена, има учествувано на бројните наши македонски фестивали, како Гоце Фест, Филиграни, фестивал на дуети кој што се одржува во Обштина Могила, Лешочкиот фестивал. Но Гоце Касаповски не само што е пејач, туку тој исто така е и композитор и текстописец. И сега повеќето од песните кои што ги има одпејано се на Гоце Фест, каде што нели тој фестивал е фестивал на патриотски и родољубиви песни. А не дека Гоце нема одпејано и други песни, но сепак патриотската песна некако му е при срце. А зошто е тоа така, тој самиот ќе ни открие. Добро вечер, Гоце. Добро вечер и благодарам што ми возможите да бидам ваш гостин. Еве, одамна се познаваме и одамна се договараме да ми бидете гостин во Исконски думи, но еве, дојде моментот вечерва да сте тука во телевизија Сонце и добро ни дојдовте. Добро ве најдов. Гоце, еве, како што спомена во најавата, нели, најавата ја почнав со, така да кажам, мојата најомилена песна, патриотската песна «Вардаре Пирин Кајтије». Па јас би сакала малку да се подсетиме на оваа песна. Кога и како е напишана, кој е текстописец, композитор, каде е изведена? Таа песна е прва песна што јас имам од пијано. Песната е на Зоран Марковски. Тој е композиторот и аранжманот. А мислам дека текстописот е Радмила Митровиќ. Така имам разбрано дека е Радмила Митровиќ. Иначе, таа е прва песна што јас се отпеав на фестивалот Гоце Фест. Ја точно не се сеќам која година, само знам беше бајди одамна. Так. А како се случи тоа токму на вас да ви ја дадат, па, вие да ја отпеете? Еве, ќе ви кажам, таа година песната му беше понудена на Војо Стојановски. Так. Покоен Војо Стојановски. Овај, меѓутоа, не знам од кој причини Војо Стојановски не сакаше да ја отпее, не сакал да отпее песната и размислил да ми ја понуди мене. Мене ми ја понуди и отидов не во студиото. Значи, тогаш ја слушав, ја читав и пеев. Воопшто не предходно ја немав нити слушано, нити отпеано. Директно ми ја пуштија музиката еднуш. И уште еднуш го ставивме текстот, читав и пев. Значи, не... била создадена токму вие да ја отпеете за вас. Токму така. А кога... тоа беше нели првата песна која што имате снимено. Дали да, то, од тогаш почнувате да пеете и да настапувате нели по фестивалите? Не, ќе ви кажам за тоа. Јас бев член на група во македонската телевизија, група во која што чалгаџиска група би се рекло, во која што покрај мене беше Круме Спасовски, кој беше уште Ацо Андонов, Трифко Милошевски, Борче Крстевски и направивме на машка пеачка група. И со джалгирите ги преснимаме сите чалгаџиски песни, тие охридските, ајде дали знаеш, паметиш, милицистите, да ми направне. Па можам да кажам дека негде околу 50 песни имаме снимено од таа групата. И тогаш, а ова за фестивалот Гоце Фест, вика, тоа што кажав случајно така, излезе, Воја се откажа и јас ме повика Зоран да ја отпеам и песната излезе барана, многу слушана
I odmah posle наредната година ми заедно со фестивалот бевме гости во Австралија и меѓу другите бев и јас. Так. Од тогаш значи почна и вашите нели учества на фестивалот Луце Фест. Па колку години сте дел од овој фестивал? Па многу години, да ви кажам, годините не ги памтам, а речиси скоро секоја година учествувам на тој фестивал. И тоа како автор, сам си ги пишувам песните. Јас не сум инструменталиста, музиката и песните ги пишувам сам, стиховите, а аранжманите ги прават други музичари. Така. Добре, споменав исто, нели, во најавата дека не пеете само патриотски песни, туку имате и други песни, нели, изумив да ја споменам и песната за Бабино, вашиот роден крај, па Бела Рада и така натаму, но претежно доминираат, нели, патриотските песни. Зошто ви се патриотските песни при срце? Па, затоа што се чувствувам патриот, се чувствувам македонец и се сакам Македонија. Така. Значи ова пеењето, односно музиката не ви е извор на екзистенција, значи вие долги години сосем друга професија, значи имате работено. Со музика кажавте дека одамна, значи, сте формирале група со Круме Спасовски, нели што спомнавте. Но еве, со стартувањето, нели, на Гоце Фест, потоа исто имате учество и на другите фестивали, значи Лишочкиот и секогаш или пеете или сте дел од фестивалот со ваша композиција, така, да. Од кога почувате да пишувате песни? За еве вака, за фестивали, за вас, за вие да ги отпеете. Па да ви кажам, ќе спомнам дека едно време ми понудија мене песна Љубе Цветановски, го направи текстот. Музиката ја направи Драги Митев. И Томислав Танески требаше да го прави аранжманот. Е, сега песната ја прочитав и кажам искрено, не ми се допадна. И така ја читав некој пат и размислив, чека бе, ова не е ништо тешко да се направи песна. И така почнав сам да пишувам. Едноставно почна мислите да ми течат и еве до ден денеска пишувам и песни за фолк композиции и песни за деца. Еве, и книги имам издадено, пишувам поезија за деца и тоа нешто извира самото од мене. Така. Па ќе видиме тука како ќе трае. Да, нешто подоцна во интервјуто ќе стане збори за вашето пишување, нели, како поет. Меѓутоа, сакам да ве прашам, од каде талентот за пеење? Кога осознавте дека ете убаво пеете? Значи, па видите, ние сме музикална фамилија и имам ја тетка што пееше, практички две тетки што пеа во Сочалгиите пеа на времето. Иначе нашата фамилија е музикална фамилија и постојано верување дека песната и ја излези Ѓурѓо, ја излези сестро, потекнуваат од нашата фамилија, моите предци. Тоа го прочитав во едно писание, ми го пратија од Австралија. Како дојде тоа писание дека таа песна токму потекнува од Бабино и Бабинскиот крај? Не знам, треба може да се истражува тоа, ама не знам како. Но сепак, чим кажале дека од таму потекнува, значи си има некој траги, некој... Песната го пишува одењето за прибилци. Иначе, Јордан Пиперката ги собра сите во Рамни Ливаѓе, си вика местота, над Бабино. И кога тргнале да одат за прибилци кај Мудурот,
и кога врвеле низ Бабино, Байрактарот имал сестра што се вика Ѓурѓа, и тој извикал, ја излези сестро, ја излези Ѓурѓо да ги видиш комитите. И сето тоа подоцна е преточено во песна и така. Кој ден денеска се пее и е, многу луѓе пеат. Така. И е многу популарна, да. Така. Еве, Гоце, и пеете, и пишувате, значи, и текстописец сте, и композитор. Значи, со кој се пејачи наши соработувате? Па, една песна има испеено Сузана Спасовска на Тетовска фолк фестивал. Лени Партикова. Круме Спасовски имат 5-6 песни испеено мој. Имат Мишко Крстевски мој текст отпеано. И многу други се, а не се сеќам на сите. Сузана Гавазова исто имат отпеано. Дури имат отпеано и една од Бугарија, Радостина Паинова. Така. И таа имат отпеано на моја песна. Така да, веќе сум ги заборавил да ги кажам право, има доста песни. Значи, кои... има голем број на песни. Да, што се отпеано и снимени. Сакам да ве прашам колку песни имате напишано, но сигурно голема е бројката, па и не ни знаете, не можете да се сетите. Па да ви кажам, баѓе се, пошто од негде околу 240 песни, ако ги рачунаш овие што беа испеани на детскиот фестивал. Так. Текстови, прилично. Затоа што имаме направено овој во Трикруше се вика фестивалот, пет фестивали, на секој фестивал се изведува по 20 песни. То, така видите, баѓи песни се. Така. Повеќе детски. А како се случи тоа за да напишете песни за детски фестивал? Па идејата беше во кај Славе Ристецки во Драчево, правевме некои песни таму и ајде да направиме некој детски фестивал. Се договорено, појдовне кај градоначалникот во општина Киселаода, мој предложив на идејата е прифати. И прифати таа идеја и рековне да направиме. Саше се направи музика. Ми ги даде мене музиката, јас ги слушав песните, музиката слушнав дома и како ќе ми дојдеш идеја, почнав да пишувам, така да за неколку дена ги напишав текстовите. Седнавне, отидовне во студио, се снима и после кога се снима, баравне деца низ школите, док и директорите да не одредат деца кои знаат да пеат. Па имавне некои малце и проблеми тука, некои од тие си ги форсира нивните деца, па на сестрен, па вамо, па таму некои не знаат да пеат, па ги враќавме назад, ама избравме добри деца и фестивалот беше многу успешен. Јас јас не знам од кои причини се прекина, веројатно самите знаат градоначалници зашто го прекина фестивалот. Така. А тоа тогаш само еднашка се одржа или неколку години се одржа? Пет фестивали едно по друго. Така. Пет фестивали. И за сите пишувавте? За сит. Тесто песец бев јас, композитор и аранжантик беше Сашо Николовски, а се снима во студиото на Славе Ристевски во Драчево. Така. Гуце, што милувате повеќе? Да пеете или да пишувате? Да пишувам. Така. Да пишувам. Па да, еве, се ќе се надоврзем, односно пред да преминеме на пишувањето, имате учествувано и на голем број хуманитарни концерти. Што е тоа што ете ве наведува да бидете дел од такви? Па да помогнете сигурно. Тоа е помог, но ако се јават некои тие организатори, те никого не сум одбил. Никого немам одбиено, сега со задоволство учествувам. Така. Почитувани гледачи, јас сега ќе ви прочитам две песни напишани од Гоце, па потоа ќе преминеме на разговорот Гоце како поет.
една словена како ај кој знае, ајде кој, кој знае, ајде кој не знае, односно, сега нека чуе, Грција со лаги си од свет го труе. Кој им даде право со векови да лажат, чие е бело море, сами нека кажат. Солунско поле, Серес прекопана, Воденско, Леринско, се е Македонско, Македонија не е ни северна ни мала, нам ни припаѓаат кукуш и кавала. Абер да се шири и сите да слушнат, Вардар, Пирин, Егеј, братски ке се гушнат. Сепак, цела пак ќе биде нашата земја мила, така рекол Господ, како што е била. Очигледно дека е патриотска. И уште една пруга до Струга. Ке бидам машиновозач, ке возам локомотива, по нова железничка пруга, ке возам ја за Струга. Нова е само шега или некој чуден сон, ке смислам желба друга. До Струга нема пруга. Не знам зошто е така, ама мене ми е мака и немам поинаков збор коловозот е кьор. Лопат и казми враце, да не се губи време, до нашата славна Струга мора да има пруга. Да има пруга до Струга, подобра таа би била, немало под славниот поет да бара орелски крила. Еј, вие наши поети, со вашиот звонлив тон, барете пруга до Струга, да не биде само сон. Интересна песна. Од каде дарбала вака за... Да ви сте на песниве се... Па, што знам, доаѓа тоа само по себе и јас обично гледам песните да бидат римувани, стиховите да бидат римувани, затоа што полесно се помнат. Так. Римата ми доаѓа спонтано, верувајте. Ако не најдам рима во песната, ми е некако чудно, не ми звучи... Так. Не е, убаво, не е веќе песна. Да, така, да, не е да. Песна веќе. Доаѓа спонтано, вилам. Така. Колку песни имате напишано до сега? Па, песни имам многу. Да кажам, имам дома овај, два, три нотези, полни се со песни, и четвртиот веќе ми е почнат до половина. Така. Какви песни преволадуваат? Пишувам претезно, сега пишувам овај, поезија за деца. Поезија за деца, а имам и, што ги пишам, песни вака за пеачи. Претежно ги сакам песните за народните песни. До сега не сум покушал да напишам песна за овие, за забавна музика, што пеат пеачеве, композиториве. Пред се најповеќе за народната музика. Така, а Гуце, ова се е твој талент, да кажеме. Воопшто, мислам, не сте посетувале музичко училиште не, или... Не, не, не. Нели за... Додека во основно училиште се, сте биле ли во некоја секција, например, литературна, не, каде што сте пишувале? Не. Ја учев в село, во Бабино бев... до четврто одделение. После до седмо одделение бевме Доленци и по додуша петто и шесто се учеше во Доленци, седмо одделение и осмо во Жван, меѓутоа после седмо одделение ние се 63-та година по земјотресот се преселивме во Скопје и осмо одделение заврши во Скопје. Така, како ги пишувате песниве? Дали тоа спонтано ги пишувате, бидејќи сепак се разликуваат, детските песни се разликуваат од патриотските или од за возрастни, нели што се песните? Со кои песни почнавте првен да пишувате? Дали беше тоа детска песна или патриотска песна? Која ви беше првата песна која што ја напишавте? Која на некој начин и си го откривте талентот за запишување. Па меѓу првите песни е песната Бела Рада. Так. Бела Рада меѓу првите песни и таа е преточена во така. Да, да, и таа е песна е од пеана. И таа песна едно време стана
стана хит и беше многу популярна и доста беше барана и ден денеска се пее таа песна. А вие ја пеевте? Да, јас се пеем таа песна. На некој од фестивалите? Или... Не беше на фестивал таа песна, ја пеав со групата, песната Бела Рада е снимена со Славна Дебарц. А, така. Ќе се налутат. Ќе се налутат ако не ги спомнам. Така, така. Овие две книгички се, нели, детски книги, Животинска азбука и Од Александра до Шенка. Интересни наслови. Кога се издадени овие книги и дали се овие првите поетски книги што сте ги издаде? 200 книги издадени, се, мислам дека 2010 година се двете издадени, тие се две книги. До сега немам други книги издадено. И се ова година... Планирате да издадете? Молам? Планирате викам уште книги? Да, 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 наскоро ќе излезе нова книга, пак е поезија за деца. Па ќе видиме овие денови нешто, некои средства добивам од Обшината Бутел и од некои мои пријатели што се во Германија. Ќе спонзорира така да ќе излезе нова книга. Наскоро се надам дека до нова година ќе излезе новата книга. Так. А дали планирате изостанатите песни кои што се... или за возрастни, така да кажеме, и патриотските, и да издадете книга? Па не сум размислил да издадам таква книга. Обично ги има кај на мојата страница на Facebook. Так. И од таму ги читат, читат сум доста, се јавуваат луѓе. Така. Честитат, ме поддржуваат. И читан сум, тоа е. Вие сте сега, нели, пензионер. Да. И како ги поминувате пензионерските денови? Дали постојано си пишувате или... Па, кога ќе дојде мисла, кога ќе дојде идеја, јас сум рано будник, станувам малце порано и овие стиховите и песните ги пишувам по сабајле. Рано сабајле, така, ќе станам... кафе ќе направам и седам дома и тетратка, стално имам пенкало и тетратка на маса во секое време, чиста хартија и кој ќе дојдат мисли и верувате тоа, кој ќе дојдат мисли, тече како река, како вода на брзина и завршувам. После ќе се навратам пак уште еднош, па пак уште еднош, повторно и правам некои измени. И гледам на крајот да биде тоа што ќе направам, да биде совршено, да биде убаво за читање и разбирливо и прифатено од читателите. А што ви е инспирација? Што ви инспирира? Па себе инспирира и патриотизмот и детската литература, детските песнички. Како само по себе, како ќе дојде и така. Не е нешто така. Да седнам да размислам, сега ќе пишам за ова или за она, спонтано доаѓа. А дали веќе пишувате или имате некои разговори за да напишете песна за некој од фестивалите македонски, што се еве во февруари, нели е Гоце Фест, па понатаму си имаме нели, и други. Па, имам за Гоце Фест напишено. Имам доста песни дома напишено, стоја така во тетратката, така да немам потреба сега. Па, целуваат по некој, барат текст да им направам. И тоа е. Так. Претежно, по стариве пејачи се целуваат, сакаат да им се направи текст. Покушавам, имам дома доста текстове направено, кој ми побрал, никого не сум одбил. Така. Така, Гоце, ви благодарам што ми бевте гостин и сега за крај би сакала да ги поздравиме нашите гледачи со една песничка да ни прочитате
И ако може, еден так рефрен од Вардаре Пиринкајуе да ни отпеете. Нема проблем. Хајде, ќе почнеме со... А, вие на памет си ги да, знаете, нема потреба да читате. Со Вардаре Пиринкајуе. Хајде, рефренот. Вардаре Пиринкајуе, Вардаре Егеј Кајтије, Вардаре Пирин Кајтије, Вардаре Егеј Кајтије. Прилно. А песничка ќе прочитам од тука, од оваа книга. Ќе најдам една песничка, малце таа песничка ќе ја најдам. Да видам тука. Интересна е приказката за таа песничка. Ефо, како ќе би ја прочитал таа песничка. Сега да ви кажам нешто за песничката. Оваа песничка е во учебникот за на трето одделение. И пред неколку дена бе летоска бе во Бабино, во моето родно село, и ми каже на се среднавне со едно соселанко таму. И малце се насмевне, незината внука учела и има читанка за трето одделение. И баба и рекла, е овај, вика, писателов, што е напишал песнава, Фока е од Бабино. И таа вика, кај има Фока во Бабино, вика. И малце се насмеавне. А сега ќе прочитам песната, викам, кај Терзија рано посла, една лична млада фока, шарен фустан да си шие и коланче сал од тока. Сака да е многу лична, убава и многу славна, и на сите други фоки сака таа да е главна. Половина танка стегна и на мразот нежно легна, други фоки што ќе идат, шарен фустан да ја видат. Штом ловците ја виделе и дошли со брзи пси, веднаш нашата убавица од мразот се скри. Много интересно. Еве, неколку пати го спомнавте родното Бабино. Знаеме дека таму е најмалата библиотека. Па дали овие ваши книги се наоѓаат во таа библиотека? А има Крстево, има Крстево неколку книги имат. Така. Десетина книги сигурно имат. Така. Гоце, ви благодарам уште еднаш. Ви посакувам да имате добро здравје и уште многу-многу напишани книги, исто така и песни. Ви благодарам за поканата на Сонце, на целата редакција, на сите вработени што се во Сонце. За приликата еве да ги кажам нешто за себе си, за моето писание. Благодарам. Почитувани гледачи, мене ништо друго не ми останува, туку само да ви посакам пријатна неделна вечер. Се гледаме во следните Исконски думи.